Генетски модифицираната храна денеска во светот најмногу е присутна во Соединетите Американски држави, Бразил, Индија и Аргентина. Кај нас малку се знае за генетски модифицираната храна и генетски модифицираните организми. Затоа денеска во градската библиотека Борка Талиски се одржа панел дискусија за влијанието на генетските модифицирани организми врз здравието на луѓето, посебно врз младите луѓе. Што е генетски модифицирана храна и каква е опасноста од нејзината конзумација, од изјавата на Мартин Јошевски, доктор по ветеринарство и еден од панелистите денеска пред младите во библиотеката. Генетски модифицираните организми во Македонија како тема се многу малку застапен заради тоа што застапеноста на генетски модифицираната храна во Македонија е многу мала. Многу мала во наводници заради тоа што се предпоставува дека оваа храна е во наводници забранета за употреба во светот и во Македонија како дел и еден член на Европската унија. Во Европската унија е дозволено околу 1% да биде застапена генетски модифицираната храна, но дел од генетски модифицираната храна да биде застапена во исхраната на луѓето. Што е тоа генетски модифицирана храна? Тоа е храна која што се добива со помош на генетски инженеринг. Генетски инженеринг е една метода, биотехнолошка метода, која што се користи за производство на храна која што е издржлива, односно се вметнува дел од еден организам во друг, најчесто тоа е од една клетка во бактерија, за да се изврши производство на одредена материја или одреден ген да се подобри за да се доби одредена храна. Во светот многу малку се познати штетните ефекти и најчесто сите испитувања кои што се спроведуваат за действото на генетски модифицираната храна врз организмите, а врз организмите се смета и човекот и животните, се спроведуваат на нелегален начин, односно скриено од страна на самите фирми. Зошто е тоа така? Заради тоа што самите фирми протагираат една нова перспектива, односно да го излекуваат гладот во светот и не само да го излекуваат градот, туку да ги нахранат луѓето, поефикасно да искористат водата која што му е точно за да преживе. Генетски модифицираната храна е застапена во 5 држави најмногу, тоа се Соединетите Американски држави, Канада, Бразил, Аргентина и Индија. Моментално се внесува во Европска унија, но како што претходно напоменав, само тоа 1% треба биде. Опасностите се многу минимални во овој момент да се дознаат кои се заради тоа што генски модифицираната храна во моментов се користи, но не е доволно испитана. Самите фирми кои што го произведуваат, а една од најголемите и монополска фирма во светот, Монсанто, која што го произведува ваквото семе, протагира менеджмент за поголемо застапување на храната, а не сака да ги покрие трошоците за испитување на самите негативни ефекти од храната. Македонија има донесено закон во 2008 година кој што ги регулира сите они генски модифицирани храни и организми кои што смеат да се употребуваат. Во законот јасно е наведено што е тоа генски модифицирана храна, кој смее да врши увоз на генски модифицирана храна. Според законската регулатива големи се казните. Казните се движат од 10 до 25.000 евра за оние кои што ќе извршат нелегален увоз, но Македонија, како доколку сака да стане член од Европска унија, потребно е да изврши тикетирање, односно назначување на самата амбалажа на ваква генетски модифицираната храна. Не мора да значи дека секоја храна која што доаѓа во Македонија е генетски модифицирана, или пак дека некој производ, доколку не е декларирано дека содржи генетски модифицирана храна, е реално. Реално дека го нема така. Сите компании, Пепси, Кока-Кола, во својот состав содржат една компонента, односно high fructose syrup, односно сируп со високо количество на фруктоза, кој што се користи баш за таа цела, тој сируп баш се добива од генетски модифицирана храна.